Светски поздрав од салата Чаир на овој ден, воедно на сите оние кои го слават и кои го празнуваат денешниот празник Водици. Им го честитаме тука од коментаторското место на Сител телевизија во Ниш. Со мене Ристо Магдинчев, како коментатор. Магдинчев, над преваро да се биде или не за македонската репрезентација на ова европско првенство? А добро, ние, колко што знам, од пред месец дена многу се спремаме дека тој надпревар ќе одлучи. Фактички дојде до тоа да овој надпревар одлучи, само што сега сме во малку подобра позиција, затоа што со самата победа на Чешка влегуваме на втората фаза со еден бод, а тоа е навистина една многу, многу добра предност. Па затоа верувам дека овој надпревар ќе даде еден, мислам, една квалитетна игра, една неизвестна игра, и верувам во нашата екипа, односно верувам во нашите момци дека ќе дадат се од себе и како на тактички, така на технички борбен план и дека ќе извојуваат победа. Го очекуваме почетокот на надпреварот, само за оние кои не го следеле надпреварот што пред малку заврши во Ниш, победа 29-24 на Германија против Шведска, со тоа едноставно Германија практично си обезбеди пласман во следната фаза, па така сега ние во директен дуел со Чешка ќе решаваме кој ќе оди понатаму. Веќе кажавме, со победа на Македонија ние ќе бидеме второ пласирани и ќе обезбедиме пласман во следната фаза. Сега да ја слушнеме химната на Република Чешка. Следува химната на Република Македонија, нема сомнение, ќе биде испеана и од околу 4000 македонски навивачи кои се присутни во салата во Ниш. Тоа беше последниот надпревар во групната фаза. Ето, историјата сака повторно да играме последен надпревар во групна фаза. Тогаш загубивме убедливо 38-18. Време е за реванш. Време е македонската репрезентација конечно да ја постигне првата победа на европските првенства. Ова ќе биде 9-ти надпревар за нашите ракометари. И тие самите знаат дека мора да изгледат на теренот. Па, верувам дека фактички дојде на тој ден што за да се реваншираме на чешката репрезентација. Нема поубав момент од овој кој што е денеска, па така верувам дека ќе, навистина ќе видиме еден многу, многу квалитетен надпревар во која победник ќе биде нашата репрезентација. Еве го составот на Македонија: Ристовски, Ангелов, Манасков, Стоилов, Алушовски, Лазаров, Митков, Јоновски, Ангеловски, Темелков, Киркуловски, Велко Марковски, Златковиќе, Придалче, Мојковски, Димовски и Филип Лазаров. Ова е играчот кој е во центарот на вниманието во нашиот состав. Стојанче Стоилов има одлична реализација на овие надпревари. 9 голови од 12 обиди. Веќе бундеслигашите искажа интерес за него. Селекторот на чешката репрезентација Мартин Липтак на почетокот пред ова европско првенство ја сметаше Македонија за аутсайдер.
Меѓутоа, откако ќе биде игрите, го промени своето мислење, па сега со многу доза на резервираност изјави дека ова ќе биде една мала граѓанска војна тука во салата во Ниш, особено што и тој самиот потенцираше дека атмосферата во која и играт надпревари Македонија и нивните противници е исклучителна, а навивачите се еден играч плюс во нашиот состав. Повторно истата почетна формација како на надпреварот со Шведска, Ангеловски, Наумчевојтовски, Кирил Азаров, Бековска линија, Лушовски, Темелков и Стојанче Стојлов. Можеме да кажеме мислам, и очекувано и после оние лоши 30 да. Минути на Филип Лазаров да. Првиот, на вториот. На логичен потек да почнеме со, со Ангеловски, затоа што ова постава фактически ја направи разликата против Шведска од 8-4. Во бели дресови чесите, кои е за, можам да кажам, за изнадување против нас игра 6-0, иако на предходните надпревари игра 5-1 зона. Ангеловски бие, но пречката сојузник на голманот на Чешка, имаше игра со нога, топка за Македонија треба да биде, токму така. Да. На голот на Чешка, Петер Стокол, голман на Берлин, екипа која настапува во Бундеслигата, во Лигата на шампионите. Добро е 9-те Филип Ника, ќе оди директно на Лазаров, може би и нивниот директен дуел. Оној кој ќе одигра повеќе со колективот, ќе биде шанса за победа. Задржан е сега Наумче Мојсовски. Не изненадија со висока 6-0 зона. Знаа дека един шутер е Лазаров. Тука малце треба повеќе Ангеловски да помогне. И он шутне еднаш до два пати, за да ги извлече малце по-агресивно надвор да дојде. Токму и првиот удар беше на Ангеловски, да, но заврши во стативата. Суди на надпреварот, Абрахамсен и Кристиансен, двајцата од Норвешка. Ангеловски бие, брани Штокол, но Македонија ќе остане во напад. Добро е што Ангеловски се решава на шут. Шутот е добар, меѓутоа голманот ја одбрани топката. Добро е што е повторно наша. За Чешка ова е седмо учество на европските првенства. До сега постојано имале две, па на третото полдират, прв пат играт три во низа. Наумче Мојсовски, Ангеловски, Лазаров, Ангеловски, задржане. Добре, добре, нека биде долг нападот. Брани е во игра, 202 сантиметри е висок овој играч, крената раката на судиите мора веќе да се шутира. Лазаров, топка за Ангеловски, Алушовски од крило. Бие уште еднаш, брани чешкиот голман, но ние останувааме во напад. Долго трае овој напад. Добро, то, изработена акција, шанса за Алушовски голман фати. Меѓутоа, многу битно е дека веќе две минути сме во напад, имаме топка. Лазаров задржа, на него излезе Кубеш, уште еден од играчите во Бундеслигата, игра во стил. 99 сантиметри е висок тој, Ангеловски, Лазаров, Наумче Мојсовски, гол! 1-0 за Македонија. Отвара резултатот за Наумче Мојсовски. Има постигнато 9 голови на ова првенство. Ова е негов 10-ти. Ника, Алексеј Јоновски, Борњак, брзо чесите вратија. Треба да внимаваме на корак, затоа што е навистина експлозивен, многу јак играч, еден од најдобрите играчи во Бундеслига на Сабоја за Гепинген. Мора да обрнеме внимание на него, го поставија на 10 мек, повеќе доди на финта, а Јиха да ја додава директно до него топката. Одиме повторно, ние со напад се разбира оно што е карактеристично за нашата игра, е дека ќе треба долго да се врти топката, да се чека погодната ситуација. Таму фолиран Стојлов. Само да споменеме, во исто време во белградската група игра Србија и Словачка, таму Србија е првопласирана со 4 бодови, толку и ќе пренесе Полска е победи Данска 27-26. Сега греши Лазаров, ќе стигнат и нашите да спречат ова контре, има лошо водење. Наумче Мојсовски на левата страна, Темелков, ќе одили Темелков. Не се реши доди до крај, добро е тактички, ја задржа топката. Наумче Мојсовски, но тука ќе биде тешко да мине. Многу, поставија зона 6-0, меѓутоа многу плитка. Ќе ги чекаат, ќе го чекаат Мојсов на 6-метарската линија, за да не може да ја шутне топката и да не може финта да направи.
Темелков. Отсечени бе нашите крила на последниот надпревар со Германија. Ангеловски, брзо додавање, но грешка е ова. Гиха, тој ќе го започне против нападот на Чешка. И уште еднаш погодува со број 13 Павел Корак. Негов втор гол. Започнува на голот Борко Ристовски. Имаше добар натпревар против Шведска во завршницата. Истекло полека и петата минута, Чешка води 2:1. Поддршката од трибините и натаму е присутна. Лазаров бие гол 2-2. Само мирен напад. Тоа го барат и од нашата клупа. Добро е, блокот реагираше на вистинско место. Прв пат на првенството играме без оваква позиција, каде што Лазаров во првото полувреме игра на оваа страна, каде што се менува. А добро, тоа е ждрепката одлучила така. Мислам, ќе ни биде потешко во второто полувреме. Но може би тоа ќе биде срекно за првата победа. На Овче Мојсовски. Ангеловски. Лазаров. Би Лазаров, но пребрзан шут. Стојлов! Одлично ги собира овие падоци. Стојанче Стојлов. Негов 10-ти гол на шампионатот. Македонија потврди победата. Нема тука пробивање. 3 од 3 има. Веле Марковски погрешки. Требаше да излезе малце по... на овај Корак е изворедно јак. Мора да му се излезе повеќе на 8-9 метра, за да има можност некој од одбраната да коригира дал Беле Марковски, дал Јоновски. Три-три, 6,5 минути од над преварот. Мојсовски. Ода често наши веко новие додавања за Стојанче Стојлов. Да, меѓутоа е доста затворен. Доста е затворен. Многу е четворката, значи вториот, третиот и петиот играч е многу во средина, многу блиску еден, така да не може да се пробие. Да треба малце повеќе преку крилните позиции да ги расшириме. Сега повторно фолиран, прекршокот го признава капитенот Ночар. Во овој состав на Чешка е меѓу најискусните, 32 години е просекот на оваа репрезентација. Нашите се 29,5. И сега Јивка има најмногу пресечени топки на ова европско првенство. Добрани Ристовски! Прва одбрана за Борко Ристовски. Треба да го искористим овој момент. Лазаров, но пребрза и тој сега. На спротивната страна, нова контра сега за Чешка. Нема реализација. Со број 6, нема реализација кај нас, има кај Чешка, врани негов прв гол. Овие се мали грешки кои што скапо се платјаат. Мораме да бидеме неверојатно внимателни во додавањето. Не смееме да правиме технички грешки. Ние имаме до сега 4, противникот една. На предходните надпревари вкупно правевме не повеќе од 10. И сега опомена за Корак. Во претрчувањето на Лушовски тој излезе. Биле шесто бил надмудрување на теренот. Мојсовски имали прекршок. Требаше да биде пеново. Ангеловски, Темелков, напад за Македонија. Еве во моментот уште еднаш фолиран од Ноцар. Внимателе беше Чехот. Лесно можеше да се случи да биде во просторот од 6 метри, а му на Темелков му се укажува помош.
Мораме малку да играта во нападот да ја расшириме до Алушевски и до Темелков, за да добијат бековската линија, да добија малце поголем простор и Стоилов да има поголем простор за маневар. Наумче Мојсовски, Ангеловски, влез, гол! Добро е! Успешна акција, резонски удар. Треба да видиме внимателни на овој брз центар, да правиме по три замени во напад во одбрана. Корак, сега Велко Марковски, така треба. Да, мора да му избегува до 9 метри за да го зауста. Она прва финта, со број 18, сега Стелик во игра во чешката репрезентација. Один да избегува Корак, негува Скелнат. Еднак треба да се внимава само на финта и да се обрани да ни е икра на шут, затоа што те се век многу поредко шутира. Ара, пасите сега пасиве напад и од привидите една сета клуба, Ика. Добро, Темелков тука затвори, задржа, мислам дека е веќе крената раката за пасиве напад на чешката репрезентација, ќе мора брзо да шутират, ќе да бидеме внимателни. Стативата сојотник, но сепак топката во рацете на чешките ракометари. Стелик. Топката е до него. Имаше одбрана во просторот од 6 од Ангеловски. Не успе да го задржи противничкиот играч. Не сме да дозволи да прими топката, кога е после него е корпулентен пивотот е многу јак. Така да во секој момент е во подобра положба и може да изнуди пенал. Мере се на преворот за Чешка. Промашува противнискиот играч, но нашите се невнимателни, не реализираше Скленак. Вакви позиции мора да собереме топката. Не смееме да ни се деси како што се деси против Германија. Тоа се германците и денес на против Шведска има повторно предмногу среќа. Ника. И сега во просторот на чест беше противничкиот пивот Врани, затоа е топката за Македонија. Мора да оди од голманот. Во одбрани пе овој напад. Шестите има и 200-ти и од Цветмерец уште еднаш. Македонскиот напад е сега на потек. Наумчево е тоа. Лазаров беше премногу блиску, немаше простор за одраз. И мораме да внимаваме на овие топки, ја прифати Наумче Мојсловски. Да, го чека да ја додаде на пивотот. Повторно Мојсловски. Повторно грешиме. Треба да ги намалиме овие технички грешки. Наумче Мојсловски е во групата на ракометари со најмногу грешки во ново европско првенство. Добро пресекавме за момент. Брани Ристовски! Втора, трета веќе, втора интервенција за Врко Ристовски. Контра за Македонија. Темелков оди за поголем агол, погодува. Бараше поголем агол Темелков, води Македонија. Мавдичев, 5 голови, сите 5 од различен играч, што е добро, во еден вакво татлена, во еден тврст или известен почеток. Одлично. Мислам дека треба крилните позиции да проработат, ќе ни биде многу, многу полесно. Чисто, меѓутоа, битно е да бидеме во корек на резултатот, да биде близок резултатот. Тоа е многу битен момент. 1-0 за Македонија, потоа серијата оди по 2 гола за едната и за другата репрезентација. Сите македонски наливачи се на нозе, а сега имат изненадување, не знам само дали режисерот ќе го прикаже тоа, забележувам на спротивната страна, наспроти камерите, ќе биде разбиорено и големото македонско знаме. Ника. Одличен во одбраната и Јоновски и Велко Марковски. Треба да внимаваат најмногу од Ника. Велко Марковски го најде, верувам дека го најде решението. Малце повеќе со нозе треба да работи и да му се спротистави на Ника. Не на рака, него и со нозете да помине.
Ерупција сега во Чаирмот, више почнува да се разбирува македонското знаме. Доле на теренот е жестоко, со број 22 прв гол. Не се пак 18-ката беше тоа. Стелик. Изравнување 5-5. Дел. Лазаров добро затворен е Стојлов. Сега Иха не стигна да пресече, има простор во противничката зона. Фаулиран нашиот капитен. Само да се внимава на пресечување на топка. Иха е и висок и брз, има одлична координација. Лазаров повторно на него излегуваат. Сега бие Лазаров, погодува преку зоната. Тоа е моментот што ни треба. 6-5 за Македонија. Корак е повторно во игра. Тоа е оној 10 бек што има со десна. Таа страна мора тука да се промени играч. Дал да овој дал Митков да влезе почесто од игра, затоа што и Веле Марковски и Ангеловски се доста спори и затоа таму имаме дупка. Првото полувреме нерешено 6-6. Лазаров, Ангеловски, за Лушовски, добро е, развлекуваме малку потемничката зона и кон крилните позиција. Ангеловски, Стојлов е буквално затворен. Наумче Мојсовски, позиција за Стојлов, топку тоа го чекавме. Гол број 2 за Стојаче Стојлов. Играта на македонскиот ракомет заедно со дел на наслов ова репрезентација. Сега, само да нема исклучување. Не беше за исклучување. Две минути за Митков. Да го видиме тој момент уште еднаш. Ипак беше. Заврши раката на Митков. На главата на противника, тоа е недозволено. Една репрезентација на овен Атрвар има играш повеќе, тоа е чешката селекција. И максимално ја развлекува наша намалена одбранбена зона, но нашите избегува на 9 метри. И добро се браниме, врем за сега блокада, одлично! Али беше Веле Марковски и тоа, да. И не е важно, меѓутоа добро е што блокираме. Ночар до Јиха, топка за Ночар. И сега премногу простор имаше. А мораше да има, затоа што беше затворена средината. Да, време е за Меркуловски, така треба. Кога сме вака со играш помалку, стандарно Темелков избегува од игра. Поедно ќе му сукаже и лекарска помош таму на клупата. Поедно Миркуловски најверојатно ќе остане и во одбрана на таа позиција. Сега доби удар. Се обидува Мојсовски да изнуди, така треба. Времето тече во една ваква ситуација. Ние сме со играч помалку. Нерешено 7-7. Лазаров. Наумче Мојсовски, Лазаров, за Мојсовски, бие гол! Одлично, со играч помалку. Гор гол за Наумче Мојсовски. Ќе треба сега набрзо еден наш играч да се врати. Дали забележуваат, Митков ќе биде тоа. Само треба сега преке да направиме за да влезе Митков. Иха. Но невнимателен Ангеловски во оваа ситуација на истекот од казната на нашиот играч Брани постигна гол.
Добре е сега Миркуловски во одбрана да остане на позиција 5 таму да, да он да биде на тапка, што ни е најслабота точка во одбрана, така да верувам дека ќе се среди одбраната. Во таа позиција Корак постигна многу голови. Лазаров, Стојлов ја прифати некако топката, беше и фаулиран. Го чекаме можеби првото исклучување во чешката репрезентација. Голема борба води таму Стојанче Стојлов. Прашање колку Вачо Димовски ќе може да игра. Сигурно добро знаете, тој беше се повреди на подготовките во Златибор. Да, многу те, мислам, треба да игра, меѓутоа многу тешко, затоа што доста споро ќе се враќа во одбраната, а тоа тогаш е еден голем плюс, односно голема предност за чешките репрезентативци. Само да напоменеме дека во овој состав на Македонија поради повреда не може да игра Мите Стојлов, има протестна рехабилитација, исклучителен играч пред се во одбранбените задачи. Миркуловски, Наумче Мојсовски, Лазаров, Миркуловски, топка за Лазаров, има простор, но биеше по средината на голот, трета одбрана за Стохл. Не успеавме сега да се замениме како што треба, Стојлов остана. Преки, топ. Преки прави треба, преки, да. Митков не успеа да влезе во игра. Јоновски. Кај чешка надвор од игра е Филип Ника, најдобриот светски играч и најдобриот играч од последното европско првенство. Корак брани Ристовски. Трета одбрана за нашиот голман. Треба да бидеме стрпливи во одбрана, затоа што и Корак и Ника се нестрпливи играчи кои што сакаат да шутираат. Тука треба да ја чекаме шансата да искористиме. И двајцата си играчи во Бундеслигата, да, тоа ги понесува по-оптимистички да размислуваат за шутот. Миркуловски до Лазаров. Наумче Мојсовски се реши на влез. Нема ли тука седмерец од норвешките судии? Ако не, ако нема седмерец, онда не е ни 9 метра. Имаше простор и во простор со 6 метра. Во оној сим простор. Миркуловски, Наумче Мојсовски, го издржа дуелот, не направи прекршок, уште еден гол со финта на Мојсовски, негов трет погодок, тој е најефикасен во нашиот тим, два гола поред, грешат честите, не се пак остана топката во просторот да заигра, гол предната сега... Македонија 20-та минута. Сега е добро, Наумче Мојсовски е во серија од голови од 9 метри, сега треба и Кире Лазаров, тогаш ќе веќе имаме два опасни играча од со шутот. Поголем простор за Миркуловски. Сега Корак е на левата вековска позиција. Митков и Јоновски внимават на него. 5-1 е зоната на Македонија. Добро е, стигнавме да пресечеме, но само за момента ова е непромашливиот ново европско првенство. Јан Филип има 11 од 11. Заедно со овој негов прв гол. Тука треба во вакви ситуации голманите треба да одбранат удар од крилна позиција. Значи, можеш да примиш и гол, меѓутоа би требало и да одбраниш во таква позиција. Зашто? Затоа што затвора средината, едина шанса да се шутне од крилната позиција. Имаме добра реализација. 9 голови од 14 удари. Чешки има 9 од 16. Миркуловски. Опомена за шестката. Ватлав Врањи. Игра во кадетен Шафхаузен. Во швейцарското првенство. Лазаров високо над голот. Повторно избрзувам и само овој пат капитенот. Стојлов остана, не успеа да се замени. Сега треба да бидеме внимателни во поставената зона. И Мојсовски е во одбрана.
И сега Јиха конечно доби простор да шутира. Него прв гол. Подитно страната од десната страна од нападот, односно левата од нашата одбрана да ја коригираме. Подитно. Играчот на германски Фил Филип Јиха. Гол предно за чешката репрезентација. Никуловски. Досудено е пробивање. Уште една техничка грешка кај нас. Шесто два. Собри 22 е склена. Пребрзи се во полуконтри, затоа не можеме да направиме промена и сега сме далеку послаби во одбрана без Митков и Јоновски. И сега требаше овој пат топката и за нас да биде досудена. Сам дека најпрви направи Чекори и Филип Јиха, меѓутоа реномето негово е сепак големо из овие норвешки суди. Брани Ристовски! Една шона што е карактеристично кога ќе го принудиме противникот да бие избрзано, имаме време да се поставиме. Топка за Стојлов и каков ли е ова само запад? Нема ниту исклучување, ниту 7 метри за Македонија. За ваков потек во борење се добиваат поени, погледнете го ова. Ова е невозможно да не биде пенал. Не знам само што гледаше во оваа ситуација норвешкиот судија. Виртуловски. Стојлов. Наумче Мојстовски, Лазаров, Миркуловски, Лазаров. И нова грешка на нашата репрезентација. Некако сега и капитенот, како да нема доволно храброст да влезе да шутне. Еве сега може би компензација да. Од норвешките судии. 24-та минута, гол предност за Чешка. Ово играќ ја влегува за прв пат на ова европско првенство Златко Мојсовски. Барате Мелков од дагол, таму поддршка од трибините. Наумче Мојсовски, Кирил Лазаров, затворено тројца Стојлов, Миркуловски. И сега конечно ќе имали исклучување за чешките ракометари. Миркуловски игра под блокада, под инекција, има повредено раме. Со број 19, прва касна за Кињек. Јерджи Кињек, 30 години. Потребно е максимално добро да ги искористиме од две минути со играч повеќе. Миркуловски. Лазаров. И сега задржа таму Стојлов, жесток дуел меѓу него и Јиха. Ќе биде интересно овој момент да го видиме и на забавено. Го држеше Ночар, а Јиха удри со рамото во главата на Стојанче Стојлов. Хендикепирани сме на таа позиција. Тикер. Добре, битно е дека не е голема повреда. Потребна само сега повторно мирен напад. Миркуловски. Лазаров. Ова се грешки кои треба да ги намалиме. Јан Филип. Негов втор гол. 11-9 серија од 3-0 на Чешка.
Само да не паднеме под притисокот сега првпат. Тајмаут да се има, да се вика тајмаут и да се Алушовски бие гол, добре. Многу брзо вративме. Не, па мислам дека го чекаат Кире на тоа дијагонално додавање и Килот издегу и му е пресекува топката. Треба да биде многу внимателен. Имаме уште една цела минута игра с повеќе. Добро е сега веднаш играме фластер на Јиха. Потребно, да. За да се навали протокот и четири играчи треба да ја контролира топка. Три, пошто Килот е во аут. Борак. Сега треба и публиката да се јави, да бидат судиите под притисок за пасивен напад. Пасивен напад е за Чешка, порака. Добро е што имаше свиреш, останува Чешка во напад под пасивен напад. Да се внимаваме на шут сега. Порак. Брани Ристовски. Го издржавме овој притисок, уште 5-6 секунди казна за исклучение чешки ракометар. Останавме со 4 бекови, не излезе Ангеловски веднаш, затоа нашите застана во нападот. 27-та минута е во тек, чешка е комплетна. Наумче Мојсовски. Миркуловски. Лазаров. Мојсовски. Миркуловски. Финта. Во стил на неговиот идол Ивано Балич. 11-11. Сега треба да издржиме во одбрана. Видиме што е досудено. Опомена за чешкиот ракометар. Се уште немало тајм-аут, активизираат и двајцата тренери. Па, многу е близок, да, близок е резултатот и така да нема потреба. Мочар. Крај голот не, сега Седмерец. И две минути за Митков. Ова е веќе лош момент, бидејќи е втори вклучување за Митков. А ќе треба дополнително во второто полувреме да се менува Лазаров на таа позиција. Сега е убав момент ако може Борко да одбрани. Првиот изведувач Кленак не реализираше, сега е Јиха на позицијата. Се обиди со глава Ристовски, втор гол за Јиха. Два гола од пет удари, истата ситуација и кај Кирил Лазаров, два од пет. Две минути до крајот на првото полувреме, Миркуловски. Толку ли само жестоки дуели издржа на ова европско првенство Стојанче Стојлов. Миркуловски, Наумче Мојсовски. Топка за Лазаров, треба сега тој да погоди конечно. Се решава да додаде, Македонија останува во напад. Во игра кај Чешка на позиција е и Јан Собол, играчот на Скопски Вардар. Еден од најмладите, ако можам така да кажам, со 27 години, само 80-ката Стелик има 26. Веќе поминаат 40-50 секунди сме без играч. Би требало да повикаме тајмаут, да можеме уште едно 30 секунди да поминат. Подобре да повикаме тајмаут, да викаме тајмаут сега. Веќе и онака има минута и пол до крајот на првото полувреме. Да, меѓутоа ќе помине и потоа имаме уште еден напад од 20-30 секунди. Шундовски со картончето во рака. Лазаров бара простор за шут. Миркуловски се збија сите тука во зоната.
Мојсовски се обиде да влезе. Има тука и две минути исклучување. Отиде противнички играч на вратот. Тоа е Кубеш. Еве го моментот уште еднаш. Нас ли одговара во овие 12 превари што ги играме? Ове, нас ли одговара спора игра во напад? Значи, спора игра во напад, да бидеме досадни на противникот, да го принудиме да се откаже од одбрана и да не дозволиме со брзи полуконтри-контри да примеме гол. И така треба да играме. Инаку Македонија против Чешка има една победа на домашен терен, 36-31 во квалификации за Европско првенство 2006-та во Скопје. Жесток беше оној дуел. Застана раката на Кубеш на буквално на вратот на Наумче Мојсовски. Постојано и сега е она кесе со мраз на вратот на Мојсовски. Само да не се работи за некоја потешка повреда. Најверојатно ќе мора Ангеловски да ги доигра овие последни минути од првото полувреме. И додека е на клупа Наумче Мојсовски, кесето со мраз на неговата глава, на неговиот врат. Добро, сега сме 5 против 5, потоа ќе имаме предност, така да мирно треба да одиграме прав напад. Миркуловски, Ангеловски, излегува Иха. Лазаров, Миркуловски со финта, не се обиде да шутира. Последната минута, ние сме под пасивен напад, топка за Ангеловски, добро е гол! Гол во последните моменти, чека судиите. Одлично долг напад, одличен. Тече последната минута, Чешка има минута и 25, ми уште 15 на секунд играч. Сега е потребно да не примеме гол, додека не влезе нашиот играч. Имаше тука Чекори, толку така, шанса за контра, не судиите ја враќа топката кај Ристовски. Сега треба Шудовски да побара тајмаут, ние имаме играч повеќе. Не знам зошто не го прави тоа. Еве сега тајмаут за Македонија, време и за првите рекламни пораки. Последни 20 секунди од првото полувреме, напад за македонската репрезентација. Геловски, Миркуловски, Лазаров се реши да вбие, но само крај голот, немаше ниту пробивање. Јиха, треба сега да ги запреме чесите, само да не примиме гол. И примаме гол, дали не, сепак времето измина, покажуваат судиите. Добро е во една ваква ситуација, 12-12, не ја искористивме предноста во ова последна минута. Магдичев, имаме двојно повеќе технички грешки, 8-4, имаме резултат кој не држи во игра. Мислам дека ако ги намалиме техничките грешки, значи ќе бидеме во предност. Меѓутоа, активен резултат, одличен резултат, треба сега да се смири на полувреме играта. Во секој случај, видовме дека само со еден долг, сигурен напад, можеме да бидеме реализатори, да решиме десната страна во одбрана, поагресивни да бидеме на Иха и ќе немаме никаков проблем. Тука се одјавуваме од Ниш и ново слушање за нека 10-8 минути.
изгубени топки, колко има? Три или четири? Два от шест, четири изгубени топки. Тие, бе, мате. Почеток на второто полувреме на дуелот Чешка-Македонија 12-12, води из Чесите, уште 43 секунди имат играч повалку на почетокот на второто полувреме. Ќе искористам она една мисла од белградскиот филм, од српскиот филм Монтевидео, Бог те видео, кога селекторот им се обраќа на играчите и вели: во животот немате второто полувреме, го немате второто полувреме, во спортот секогаш има второ полувреме. Конечно, еве нашите да одиграат едно многу по-квалитетно да. Второ полувреме. И сега во пробивање на спротивната страна. Измина, би се рекло, времето, казната на чешкиот ракометар. Немавме материализирање на оваа предност. Како што направија чесите пробивање, така и нашите. Да, доста брзо плете го направи, ние пробивање. Во игра е повторно Јан Филипе, во моментот Миркуловски. Ниха го изводи. Пака да Филип Миркуловски не одеше на гол, него странично. Странично. Уште еднаш ке повториме, тоа е реномето на Филип Ниха, најдобриот светски ракометар за 2010 година. Односно MVP на Европското првенство 2010-та, најдобар за 2011-та. Корак и престап од чешки ракометар. Македонија ќе биде во напад. Не треба нашите да брза, требаме да бидеме малку да, поконцентрирано во овие... Мала нервоза постои, се гледа дека постои нервоза, нема потреба. Тоа не вродува плот. Мора да бидеме смирени. Повторно формацијата, која во најголемиот дел од второто полувреме играше во завршницата Лазаров, Мојсовски, Миркуловски, Бекови. Во нападот нема промени на овие други позиции. Стоилов, Крилата, Лушовски, Темелков. Задржан, многу споро Кире оди на тој скок, што дозволува да го блокират. Малце треба да биде поексплозивен. Сега немаше среќа, Сатива. Има Кирил Лазаров од 8-те технички грешки на нашата екипа, 4 за неговото име. Порак, меѓу чекор, брани Ристовски. Добро, продолжува на како што застана Лушовски во контра. Бие гол за Македонија, браво Стефче! Највозрастниот во нашиот состав, ова е оној импулс, одбрана и контра. Тоа е најлесниот гол и кој дава неверојатен мотив.
Bitno je da i nije se... Bitno je da i nije se odlepio, da napravime dva gola razlika, daleko pole, što će vide potra. Stolnostov sve do jedan gol i nerešeno, pa primame gol. Ika. Vreme je za pasive napad. Ika. Bravo, Ristovski! Osma intervencija za Borko Ristovski. Нема честите кога се затворени бијати од 10 метри, а тогаш голман од стапува на сцена. Тоа е моментот, ако тоа го направиме, ќе немаме никаков проблем. Едната раката за пасиве на пат, блок на нашите ракометари. Ке одили топката за Лучовски, оди тој на гол! Не, се пак нема напад за Македонија, одбрана број 4 за... Ова не смеем, ова мора да го искористиме. Ќе беше парат, мораме да го искористиме. Искусен е се разбудија и навивачите 4000 македонци во салата Чаир во Ниш. Уште еднаш ке повторам, Македонија со победа ќе биде второпласирана во оваа група. Германија има 4 бода од блокотовката во удар од аголот за Македонија. Германија е победи Шведска, Шведска има 3 бода. Германците победија 9-5 разлика, а сега прекршок, изнуди Ванчо Димовски, удар од 7 метри, прв седмерец за нашата репрезентација. Доаѓа Борко Ристовски да му даде поттик храброст на Кирил Лазаров. Гол! Одлич! 14 за Македонија. Сега да одиграме одбрана, да ги натераме Пековската линија. Дали корак или игра да имат брз шут. Со овој гол на Ангеловски од крајот на првото полувреме, Македонија е во серијот 3:0. 35-та минута од дуелот. Иха. Брани. Корак. Барат од публиката, пасиве на пат корак. Запрена играта, го забележува медниот судија, но тоа од свирежите на публиката не можеше да се слушне. Треба да внимаваме на скленат, кој што не шутира, али има изворен да фита и го прави вишокот или на лево или на десна страна. Пораме... Велко излегло на Ика. Корак. Браво, Темелков. Одлично. Запрена играта. Сега веќе тоа права борба. Сега. Браната се јавуваат и гледачите. Иха. Над голот. Тоа е тоа што ни треба. Не треба Борко да брза сега. Топка за Лучовски. Но одбрана на Стокол. Мислам дека не требаше овој пат Ристовски да ја фрли оваа топка. Иако беше прецизна. Сигурна шанса за гол. Одлично е фрли Ристовски. Само требаше да реализира. Еве го Дејан Манаско во игра. Најверојатно во следниот прекид. На вакви надпревари се стадува голем играч. Македонија има плюс 2. Пропустихме и 2 можности за да го биде ова врсно по-големо. Но и натаму добро се бориме во одбраната. Ника задржан. Сменак. Добро е, грешат чесите. Само да ги пренудиме, они сами да грешат. А тоа го правиме овие последни 2-3 минути. 5,5 минути. Чешка немаше постигнато гол во финишот на првото полувреме. И сега 6 минути. Ние сме повеќе од 11 минути без примен гол. Играме барем во овие 10-11 минути. Неверојатна одбрана, она што треба да биде карактеристика на ова екипа. Дејан Манаскоп е во игра. Наумче Мојсовски, Биркуловски, влез, изнуди пенал, браво за Биркуловски. 2 минути исклучување, токму така. Не знам сега само што реагираат чесите, се беше кристално јасно дуелот на 2-3. Одлична акција, нема никаков двојба. Еве го моментот. Чист фаул.
Ечиво Чаирвони, Шкире Лазаров. Нашиот капитен на позиција од 7 метри. Гол! Македонија е на плюс 3. Има чесет играч помоку. Потребно да иха да се оди. Бастер, да. Ангеловски ќе оди на небо. Да. И да се затвори средината. Да играат само тројца играчи сега. Лазаров отиде таму на ноќар. Скленаки, со број 22 и Стелика. Ај, сега примаме ефти гол. Борко, да. Борко мораше оваа топка да ја фати. По пауза од 12-13 минути, Чешка постигна гол. Димовски го нокаутираше противничкиот голман, но немаше намера во оваа ситуација. Сега и честите само да не подлегнеме на провокации. Мислам дека и Стокол балку театрално падна во оваа ситуација. Имаме уште цела минута играч повеќе. Има, да. Нема потреба да брзаме. Само Димовски доаѓа, спортски подава рака. Го прифати тоа негово извинување. Голманот на чешката репрезентација Петр Стокол, 35 години има. Кулovski, Наумче Мојсовски. Лазаров се отвори простор, крило, Темелков бие гол! Браво за Темелков! Одлично. Отидоа честите да пресечат на првиот гол. Да го издржи ми овој напад. Се 30 секунди Чешка изигра сколку и Јихат застанува како пикер. Внимателно Јиха, треба Велко Марковски на него да излезе. Добро е, добро е. Не смееме да го дозволи да шуте од 9 метра. 60 секунди казан за чешкиот ракометар. 9-та минута изминува второто полувреме. Добар тактички прекршок на Биркуловски, откако со финта беше изходен на игра. Добре, и Банасков му помогна. Чешка е комплетна, се врати во игра, врани. Браво за Велко. Треба побргу Темелко да му помогне на Велко. Барат нашите од теренот да се јават гледачите. Нема се уште пасивен напад. Немаат идеја чиста, чиста игра во одбраната. Да, воопшто немаат идеја честите во игра. Треба сега максимално тоа да го искористи. Пасивен напад. Прекид, само прекид. И сега ќе мора веднаш да шутират. Треба да видиме концентрирани во овој обид. Никаа се биде на фита. Примаме уште една шести гол. Дозволи неколку повеќе, 2-3 пати нападот на пасивна игра. И судиите треба побрзо да реагираат во оваа ситуација. Никаа таму направи едно вртење. Намалува Чешка на 2 гола разлика. Трет гол беше тоа за Врани. Сега ние сме на потек во нападот. Димовски во договор со Кирил Лазаров. Да. Искуството на Димовски во вакви надпревари, во играноста со ова бековска тројка е голема. Фаулиран беше на Омче Мојсовски, немаше фаул. Браво, Миркуловски! Одлично! Како неговиот идол, уште еднаш ќе кажам. Гол кој што ги изненади сите. Прв гол. Сепак, втор гол за Миркуловски. Ја гледаме реакцијата и од нашата клупа Македонија. Трет пат има плюс 3. Поиграе Митков. Добре, добре. Треба да биде тој внимателен, има две исклучувања, но време да игра
во овој момент промена на чешкиот гол. Легува Галија, сега вие тоа него забележувате. Браво за Манасков! Браво! Со многу чувство како што украде две топки, три против Германија и сега младиот Дејан Манасков го направи тоа. Има одличен осет да пресече топка, одличен. 42 минута. Црвено-жолто е, би се рекол, би рекол повеќе црвено од колку жолто во Чаир. Македонската инвазија на Ниш ги бодри нашите ракометари. Биркуловски, Војсовски, одио на вкрстување сега. Војсовски, не стигна топката за Димовски, имаше игра со нога. Нога, тоа е судиско убедување, дали може две минути или не. На неколку надпревари имавме можност да ги следиме, судите многу често покажуваат две минути. Миркуловски, Лазаров, Наумче Војсовски, биено пречката сојузник на Галија. Се вративме во одбрана, но дали се формира нашата зона? Одбрани Ристовски, има две минути за Велко Марковски, големиот борец. Трето исклучување кај нас, прво за Велко Марковски. Бехме некако принудени пред малку да шутираме од неизградена позиција. Гиха низ зоната. Не сме да промине така низ зоната. Друго многу брзо го заврши нападот честите. Пребрзо. Не успеавме да ги задржиме, барем 20 на секунди. Сега Манасков е повлечен од игра, Лушовски заедно со Стоилов. Лазаров. Топка за Стојаче Стоилов, тоа е под фаул. Добре, само така, дека. Еден гол со играш помалку ќе ни биде одлично за да ја скршиме и она повратена самодоверба на противникот. Се врти бара позиција Стојаче Стоилов. Пасивен напад, гол! Браво за Миркуловски, изненадувачки за сите негов. Трет погодок, 18-15. Сега треба да го издржиме овој напад. Има уште 30 секунди да влезе наш играч. Пак повторно ќе бидеме во позитива, што е многу добро. Ника. Позиција за крило. Постигнува гол. Јан Филип, негов трет погодок. И на овој надпрвар игра без промашување, 3 од 3, 10 од 10 имаше до сега. Македонија е комплетна. Остана Стојанче Стилов на позицијата, на линијата. Да одмори малку и тој беше во игра неколку минути. Ванчо Димовски, Лазаров. Гол за Лазаров, конечно и тој одигра да постигне гол. Во ова второ полувреме, петти пат, водиме плюс 3. Треба сега да бидеме внимателни во одбраната, да се одбраниме таму. Ангеловски покажува дека корак одеше со лакт на него. Пет голови за нашиот капитен. Малку ја стабилизира играта, да. Дојде до 50% реализација. Треба да ја чека правата шанса, он доволно е искусен да знае кога треба да шутира. Нема потреба од брз шут од Кира Лазаров. Уште еднаш од крила позиција, да, слабо го затвараме крилото кога правиме притисок на средината. Четврти гол за Јан Филип.
кога се сите и германските дракометари и шведските, и тие го чекаат исходот, иако и двете репрезентации се веќе пласирани во следната фаза. Лазаров, Миркуловски, Наум Чемојсовски, Миркуловски, имаме два пикера. Миркуловски уште еднаш! Четврти гол за Феникс Миркуловски. Се наоѓа во гол позиција, знае каде да застане, не очекуваат и максимално Миркуловски го користи тоа. Сега е тоа играш на одлука. Во овој момент, клацка за 2-3 гола разлика за нас. Треба сега да се одбраниме па да отидеме на 4, бидејќи времето одминува. Се повеќе одминува. Ниха. Корак задржан. Не минува веќе оние негови финти од првото полувреме. Скленак. Тоа во овој момент главното оружје Скленак кој што ја прави финтата и дава за двата бека прави вишок. Ниха, Корак. На него излезе во вистински момент Миркуловски кој бара сега од соиграчите да бидат многу повнимателни. Лазаров го користи овој момент и излегува. Може би малци да здивне, Митко влегува во игра. Можда треба да влезе малку Јоновски, е свеж во одбрана. Таму некој се жали на повреда. Одбраната во овој момент, одбраната го решава над преварот. Разговаравме вчера по тренингот со Митко Стојоновски. Примавме 25 голови, 24 на предходните два на превара. Требаше 26 и 24, ако успееме да ги сведеме честити на помалку од тие, би се рекло за гарантирана победа. Корак, Ниха. Топка за Корак. Манаско стигна на време да покрие. Ниха. Грешат, честите, грешат. Не треба да брзаме, полека. Полека сега треба само внимателно да се игра. Димовски ќе биде на цртата, како што знаат да кажат стручњаците. Добро е што Димовски е воигран со Мојсовски и со Миркуловски. Па и со Лазаров од репрезентацијата. Да, меѓутоа со нив двајца во клубот. Така да, доста добро функционираат во моментот. Сега заедно со негова цела четворка од Металурка. Миркуловски, Лазаров, топка за Манасков. Добре, развлекуваме зоната на противникот и сега има жесток удар во главата. Дали ќе има 2 минути за чешкиот ракометар? Да. Судиите од Норвешка го повикуваат. 2 минути со број 19. Тоа е Тињек. Еве го моментот уште еднаш. Удар директно во лицето на Миркуловски. Една очекувана реакција од судиите од Норвешка. Уште еднаш го видовме моментот на Миркуловски кој го доби овој удар. Дванаесет минути се во игра. Ова треба сега максимално да ги искористим ова играш повеќе. Овие две минути. Жесток беше ударот, погледнете Миркуловски едвај излегува со помош на физиотерапевтите, а ова добро му зборува. Може само да се посака да се доживе на еден ваков надпревар, на едно големо надпреварување на гостински терен. Цела сала исполнета со македонски навивачи. Ангеловски излегува на него, сега со број 7 Кубеш. Две минути за него. Исправна реакција на судиите. Второ исклучување за Кубеш. Две има и Кинјек, Македонија има два играчи повеќе на 12.5 минути до крајот на преварот. Сега треба максимално концентрирано да ја материализираме оваа предност. Второ исклучување за Кубеш.
да тешки овие последни минути. Сега со два пикера, Ангеловски застана на линијата. Лазаров, позиција за Темелков, лоб, гол за Темелков, веднаш од име, на 4 голови разлика. Прв пат Македонија има плюс 4. Сега фастер на двата играча треба, и на Хорак и на Јиха. Само да не примеме гол. Браво, Миркуловски! Не треба да брзаме. Топка за Манасков. Не ја прифати. Од големата желба во обид што полесно да се заврши овој надпревар, да се зголеми. Не беше потреба од вакво додавање. Зошто? 6-4 сме во напад. Хорак. Сега играчот кој прави финти. Тој ќе оди на вака да изнуди пробивање. Со број 22, тоа е Томас Скленак. Повторно се развиројува македонското знаме. Не верувам дека режисерот кој може би добил инструкции да не го прикаже тој момент, ека е беше стриктни во своите намери, дека нема да има знамења. Успеавме ние и на коментаторското место да го поставиме македонското знаме. Хорак. Јиха, до него е Ангеловски. Треба да ги сврлиме од 9 метра. Не смееме да им дозволиме од 9 метра. Купата, пасиве напад. Јиха. И сега гол примаме со два играчи. Помалку. Невозможно. Треба да дадеме гол сега да го искористиме овој момент. Повторно дотидеме на плюс 4. Лазаров. Миркуловски е на позиција на 9 метри. Бие Лазаров! Доби удар капитенот. Дали ќе има 2 минути? Не, сепак. Мислам дека и добро што во овој момент застане и падна Лазаров. Еве го моментот. Јиха отиде на него. Удар во рамото. Во градите. И во градите. Да, остана без воздух. Со левата рака. Торпа, 4 голови предност за македонската репрезентација. 50-та минута. Чешка има еден играч помалку сега, 12 секунди на семафорот. Повторно нека, повторно овој фластер на Јиха. Не знам, тука е некоја секунда повеќе. Затоа 12 секунди е исклучувањето за Кубеш. Ова пауза поради тоа што лепи таму некаде пред нашата купа, но добре, добре да се одмориме. Да се одмориме, да. Тргуваме со фластер на противничкиот играч, бидејќи чешка е комплетна. Хорак, 5-1 сме ние во зоната. Скленак, Јиха, Хорак. Само внимание на двата бека. Ја Филип, Хорак, Јиха, Хорак. И успева Хорак да погоди. Него пети гол, прво второто полувреме. Почнува да течат последните 10 минути. Ќе повторам уште еднаш, на нас не е потребна само победа за да продолжиме во Белград. Според развојот на настаните и ќе носиме еден бот. Задржан Лазаров. Може би Мојсовски димаше малце подобар простор. Може би. Лазаров, топка за Мојсовски. Има таму држање од Хорак. Треба да видиме малку поактивни во
нападот, сега добре, тактички добре, повторно, малку, да, повторно, времето тече. Да, меѓутоа повторно втор пивот, тука ги разбиваме. Сега е Димовски во игра, Лазаров, гол! Капитенот проработува сега кога треба, негов седми гол. Тоа е искуството него од Лигата на шампионите, но многу брзо ни врати игра. Па да, ма, му дозволихме да скокне од 9 метра полека, се враќаме во одбрана. Се враќа во игра Лушовски, на местото на Манасков. Сега и честите 5-1. Да, ја сменија зоната, да. Може би ова е нивниот последен обид. Борете, затоа сега ќе има поголем простор за Мојсовски. И за Виркуловски. Темелков. Тие се тие ситни прикршоци кои сега треба да ги изнудуваме, но да бидеме поактивни во играта. Игра со нога, 2 минути треба да има. Да. Трето исклучување тоа. Да. Не, дали само да видиме за кој, ако е 19. Корак, не, корак. За него ќе биде прво. Шесто исклучување во чешката репрезентација. Јасно му беше и на нему кога да, го направи тој момент, меѓутоа тоа е веќе инстинктивно во одбраната. Тоа е добро, ако не играат 5-1, онда имаме далеку поголем простор со работка на Мојсовски со пивотот, со Ванчо. Значи, тоа е еден момент да се изнуди ова исклучување. Миркуловски. Топка за Миркуловски, но тоа е задржан. Не успе да се сврти доволно брзо. Топка за Лушовски, влез на Лушовски, но промашува. Не требаше толку брзо да оди ова реализација. Нема на нападот. Нема потреба. Сега треба фластер за Јиха, таму застана Ангеловски. Скленак. И сега пробивање од издуден од Миркуловски, кој бара поддршка од гледачите. Ангеловски. Лазаров ќе запре акцијата. Мора да влезе Димовски во игра. Уште една минута. Има време за долг напад. Мора има да искористиме време. Оваа предност. Лазаров. Топка за Димовски. Не успеа да прифати топката за да биде пенал. Миркуловски до Лазаров. Мојсовски. Нова позиција за Лушовски, биено. Капитенот сега беше изгазнат, дали има 2 минути, тоа беше пред очите на норвешкиот судија. Треба да има тука и се треба да го врати сега Манаско во игра. Па, но, се гледа дека не е моментот, уште еднаш Кубеш, не е сепак регистерот него прикажа тоа до крај. А Лушовски два пати промаши, го удри во глава. Не е во реализација, немаше потреба Манасков да биде сменет. Се осеќа уморот кај Лушевски, не е ништо друго. Значи, ја нема концентрацијата. Требаше да биде малце повеќе одморе. 24-та минута од второто полувреме, 3 гола предност за Македонија. Не користиме сега момент. Два зицера не користиме. Два зицера. Стеф ќе отиде да подаде рака. Чешкиот голман не го прифати тоа. Се вратил на голот Штокал. Не знам тамо дали Кубеш ја подаде раката кон Лушевски кога намерно го сгазна. Шест минути 45 секунди до крајот. Имаме уште 30 на 20 секунди играч повеќе. Само да не примиме гол. Задржан таму противничкиот играч. Не треба да се враќаме назад, напред, да ги треба да ги испуркаме. Уште 5 секунди чешка ќе биде комплетна Јиха. Скленат. Сега топката Ноцар ја прифати случајно таму. Брани Ристовски, одлично затвори Манасков. Конечно да одбрани од крила позиција. 9-та одбрана.
Но и Манасков добро го затвори, му остави многу малку простор за да се одрази. И добро го затвори голот и Ристовски. Значи, застана на место, немаше кај простор за шут и шут на мрежа. Помалку од 6 минути до крајот, потребен е сега еден гол. Чешки игра пак 5-1 во зонската одбрана со Јика. Добро, Ванче на добра позиција. Не извадија. Азаров. Димовски. Темелков. Бие гол за Темелков! Сочека малку Темелков, повторно сме на 4 голови предност. И треба да внимаваме пред се на овој брз центар. Четврти гол и за Темелков, кој има 4 од 4. Тајм-аут за Чешка. Дали го слушнате тајм-аутот на Шудовски, ние тука заклучивме во секој случај понесени од атмосферата во салата во Ниш 2, 5 минути и 15 секунди до крајот на надпреварот. Треба да бидеме внимателни. Јика, порака, топка за Јика, се крена на шут. Добро е, добро е! Останува сепак Чешка во напад, ја прифати таа топка капитенот Ночар некако. Ќе беше добро да ја освоевме. Ајде, и имаме шанса сега повторно да бидеме по-успешни во одбраната. Сега веќе играме доста добра во одбрана. Имаме јако бочно движење. Еден на еден сме непробојни. Така да, само така да продолжиме. Порак. Исправно, одлично во одбраната Биркуловски. Нема да има прекршок, добро е што и времето тече. Тече, да. На официалниот семафор е една секунда повеќе од ова што го гледате на малите екрани. Јика, брани Ристовски! 10-та интервенција за нашиот голман, не треба да брзаме. Нема потреба. Сега треба да отидеме на плюс 5. 4 минути, 3 напада и имаме победата. Нема потреба од брзање. Браво, Борко! Одлично одбај. Тоа е оној момент кога ќе не можат чесите. Сега игра 4 плюс 2. Значи, 2 фластера на Кире Лазанов и на Миркуловски. Сега... Наумче Мојсовски, нема прекршок за пенал, останува Македонија во напад. 4 минути до крајот на надпреварот. Сега Мојсов со Вачо Димовски. Димовски треба да одлучат. Лазаров. Мојсовски. Темелков. Лазаров. Мојсовски. Топка за Димовски. Со лева биеше, останува. Не се пак Темелков беше. Требаше лоб. Останува Македонија во напад. 3 минути, 34 секунди до крајот. Сега Лазаров во пречката, нема ништо, нема прекршок, погледа капитенот кон судиите. Браво! Одлично ја прифати ова топка. Миркуловски, Темелков, Ванчо Димовски. Немаме среќа, уште една статива. Треба да бидеме повнимателни, да не брзаме во овие ситуации.
Сега враќаат честите четврти гол за Врани. Дали понесени од сведочите? Од другата страна беше Кире по-слободен него Ванчо. Меѓутоа сега ова е додавањето беше према Ванчо. Горете, сакаше да даде гол, две не постигнал. Да, 2 минути 50 секунди до крајот на надпреварот. Врани има 4 од 4. Сега Ночар го држеше таму Кирил Лазаров. Потребен е сега еден гол во овој обавезно напад, за да влеземе многу помирно во завршницата. Борко Ристовски, три одбрани сега во серија кога најмногу требаше. И натаму сме под прекршок во напад. Мојсо треба на другата страна да оди, на левата страна финта да направи. Мојсовски. И каков жестов дуел сега. Миркуловски доби таму во главата. И ќе биде чешка во напад. Досудено е пробивање од него. 2 минути 21 секунда до крајот. Прими удар во глава. Прими удар во глава. Спомена Лазаров по првиот натпревар од Шведска дека добиле кјутека од германците уште повеќе, а сега пробивање од нашите играчи. Сега треба да се одбраниме. Стелик, Јиха. Повторно Стелик. Добро е топка за Македонија. Нема утре потреба. Контра. Борко малку и си поигра со противниците. Последни 120 секунди на овој надпревар. Мир Мојсовски. Сега играме без спикер. Ангеловски треба да излезе. Треба да бидеме внимателни да комплетираме формацијата на Омче Мојсовски. Не се одлично, баш одлично, за Македонија. Одлично, одлично. Судите, само бара тајмаут за Македонија. Одлично. Имаме минута и пол, минута и 40 секунди. Столе е натре, подвижене, ослободување. Широко, застани! Врки широко, крило широко! И осте го Мојсо или ослободува и ебе! И не се мота кај Србија! И стичен стигни мено шест! Нагла и гол! Нагла и гол ми треба! За кого? Враќаме на теренот. 100 секунди, веќе помалку од 100 секунди до крајот. Миркуловски оди на гол. Лоп. Гол! Јунак на надпреварот. Одлично одиграв. Да, одлично. 25 за Македонија. Сега и Гоманот на чешка е во напад. За секој случај Борко одбрани 4 голови предност петти пат на овој надпревар. Како флике биде само крајот на овој дуел овдека во Ниш. Бара сега и од нашата клупа и гледачите да се јават. Празен е голот на чешката репрезентација. Сега... Не, престап! Голот не важи! Престап! Така покажа норвешките судии. Топка за Македонија. Голот не важи. Македонија оди во Белград, почитувани гледачи, во сабота од Белградска арена, прв надпревар против Данска. Браво, Бенасков! Дејан Бенасков, велемајсторски гол!
прв пат сме на плюс 5 на овој надпревар во последната минута. Чешка ќе си оди дома, Германија со 4 бодови во Белград, а сега македонскиот танц во 7-8 продолжува неуспеа тука сега Темелков. Одлична акција ќе беше ова за гол со Цепелин, но сега како задоволството е големо. Ни се провлече Чешка, Германија се спаси, срекно се радуваше на победата. Манасков, има време за младиот Манасков. Гол! Гол, гол, 27-21. Два гола за Дејан Манасков и тука се е готово. Голема победа на македонските ракометари. Веќе споменав на првиот надпревар во сабота во Белград против Данска. Скор противник ќе ни биде Полска, а на крајот во среда играме со Белград. Крај, почитувани гледачи, 21-27, не треба многу да зборувам, сликата доволно зборува за се. Чекаме и овој завршен чин на овој надпревар, прогласувањето на најдобрите. Сите лината му останува со успесите на македонските национални репрезентации. Ги следевме кошаркарите при нивниот успех во Литванија, доаѓањето до полуфиналето. Еве сега и со ракометарите ќе продолжиме и во втората фаза, каде што ќе игра Македонија неколку големи надпревари пред се. Тоа ќе бидат дуелите со Данска, еден од кандидатите за шампионската европска титула. Потоа домакинот Србија и секако репрезентацијата на Полска. Едноставно можам да кажам дека на Водици, на денешен ден и пред 3 години во Варажден, не загубивме на светско првенство. Еве денеска исто на истиот ден во Ниш успеваме да победиме. Големиот македонски празник им носи среќа на нашите ракометари. Утешително за Филип Јиха, најдобар играч во чешката репрезентација. И сосема исправно Филип Јиркуловски, најдобар играч на надпреварот. Пет од пет реализација, две украдени топки, еден изблокиран удар, учинокот на Миркуловски. Голем момент за македонскиот ракомет. Македонија ќе биде во топ 12 во Европа, а таму со ваква борба никогаш нема да се предадеме против. Како што реков, верувам во овие, мислам дека ова е зрела репрезентација. Одигра, да не, одигра извонредно, одигра она што требаше да се одигра денес, за да се оди во Белград. Едноставно денеска не можеше, а да не се случи вакво нешто. Некои од гледачите успеа да ја минат и она зона на обезбедување. Има тука и некои други награди во овој пренос. Можам само да кажам од она што го гледаме од официјалната статистика. Не треба многу да се преоптеретуваме со бројките. Македонија ја победи Чешка. Лазаров 7 голови, најефикасен Миркуловски 5, Темелков 4. Борко Ристовски дојде до бројката од 10 одбрани, само ќе ја корегирам таа статистика токму така. Градот Ниш беше успешен и среќен за нашата репрезентација, сега медали за учество за чешката репрезентација која ќе гостуи четвртото место, гостуи четвртото место во оваа група. Шведска, Германија е прва со 4 бодови, Македонија и Шведска имаат по 3, со тоа што ние имаме подобра гол разлика од репрезентацијата на Шведска. Се уште не е дадено тоа. Да, меѓутоа, ние одиме со еден бод во втората. Да, и Македонија и Шведска одат со по еден бод од нерешениот надпревар. Да. Па затоа, ќе го сочекаме уште еднаш оној официален редослед на надпреварите, бидејќи оние кои ги имат
ТВ правата и пред се домакинот, а ние ќе бидеме во група со домакинот, ќе одредуваат во кој термин кој ќе игра. Секако на време ќе бидете информирани за сето тоа. И натаму има слика, не сега е шпицата или хайлайтот од надпреварот. Почитувани гледачи, тука ќе се одјавам. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам успешна програма и натаму да следите програмата на Сител телевизија, а со новиот распоред ќе бидете благовремено информирани во кој термини ќе играат нашите репрезентативци. Едно се знае, сабота, понеделник и среда се надпреварите во групата, потоа врз основа на тој учинок ќе оди и оној евентуален надпревар или полуфиналните дуели. Ви благодарам за вниманието и пријатно. Пријатно.